италијанските искуства во борбата со корупцијата. Представени преку Рафаеле Кантоне, председател на Националната управа за антикорупција, денеска бе презентирана конференција организирана од мисијата на ОПСЕ и амбасадата на Република Италија во нашата земја. Представувајќи го гостинот од Италија, амбасадор на Република Италија Карло Ромео рече дека се работи за човек со идеи и решенија како се сузбија корупцијата. Неговата екселенција Ромео рече дека Рафаеле Кантоне долги години бил јавен обвинител, извесен период работа како судија на Врховниот суд, а од 2014 година тој токму поради неговите заслуги е назначен за председател на Националната управа за антикорупција, така наречена АНАК. Политичката воља, независноста на судството се клучните во борбата и спречувањето на корупцијата. Сектор кој што е клучен, кој што е еден од главните предизвици за започнување на процесот на преговори на Северна Македонија со ЕУ следниот јуни. Премиерот Зоран Заев рече дека не можеме да градиме праведно општество, доколку на било кој поединец не му се достапни сите ресурси од тоа општество. Заев порача дека мора да се ја средиме државата, а од државните институции побара да препознаат и да санкционираат корупцијата. Поздравувајќи го изборот на новата Државна комисија за спречување корупција, но и за законот за корупција, Кантоне рече дека е на мислење дека Скопје и Рим се единствени во размислувањето дека работите треба да се менуваат. Като него представи така наречениот италијански пример. Во 2012 година со законодавните административни и правни одредби го дополнија и на тој сузбивачки модел и моделот на превенција. Со моделот на превенција се создадо институции кои што го отежнија коруптивното однесување во две насоки. Со своје видување и директорот на управата за финансиска полиција Арафат Муареми. Според нашето искуство од финансиска полиција ни фали со работата, нели, со со сите тие со работници кои што треба да пријавуваат корупција. Мислам дека тука ни фали една алка која е добродојдена од секој граѓанин да пријави корупција, бидејќи ние како институција сме отворени, меѓутоа ни фали таа информација која што сепак треба сите збориме, но тешко е да се пријави. Инаку на претпладневата сесија модератор беше амбасадорот Самуел Жбогар, шеф на делегацијата на Европската унија во нашата земја. А дискутанти беа министрите Оливер Спасовски и Рената Десковска, како и новата председателка на Државната комисија за спречување на корупција Билјана Ивановска. Додека попладнето со своји дискусии настапија Љубомир Јовевски, државен јавен обвинител, Арафат Муареми и Гаетановска Цери, генерал во финансиската гарда на Италија.